водички увидел, как играем в футбол. Это соба. Смотри, тут пришли доби от Абума. Если его убьем от компьютера, он может умре. Значит, топката е Франция 2016. И се извинувам, бъдейки в предишното видео, в английски. Нека знам много английски, но сега сборам македонски. Се извинувам за тоа, ако вие повеќе сакавте да зборам англиски. Но мислам дека поубаво ако зборам македонски беше дали по дескрипција, дали поубаво ако зборам англиски, дали или дали е поубаво ако зборам македонски, се можам за тоа. Така, ако е поубаво да зборам англиски, ќе почнам да зборам англиски, а ако е поубаво да зборам македонски, ќе почнам да зборам македонски. Да, дечки, и сега ќе джунглираме. Ичи да съм дежим гулирам, но не голем скоро 10. Чеки, чеки, чеки. Да помажи топката. 2! Йей! Ама знае, това е въздушна топка, да те платиш, кога се джунглира, иначе да от сега направя 5! Сигурно. Жавата на кошарка. Последното видео за спорт ќе биде за кошарка. И дечки, тоа ќе беше за моето видео. Се надам ви се допадна на фудбалско видео и ако кошарка е било, чао!